Стадион. Емисија за вашата вистина. Весоре, вие како пророк уште пред колку време кажавте дека ова ќе се случи. Сега како да ви е малку криво или не ве слушаја на време? Па не треба човек да биде пророк, треба само да го познава правото. И практиката на Страсбург, која што ние е практично активно да следиме повеќе од на 10-15 години, како е актуелна и многу брзо се развива. Така што овој случај што се споменува беше доста интересен, предизвика внимание, релативно познат, така што не е некое откровение. Беше познат на сите, само приказната е што ке нас работите кои што не ви одговараат и ставаме под тепих и после кои ќе дојдат кој ќе дојде нож до коска, тогаш ќе решаваме. Тоа како студенти дека учат три дена пред испите, не иде тоа. Во старт има една контрадикција и во твитовите ја има. Прво се проблематизираше законитоста на аболицијата, па после тоа како беше повлечена, немаше никаков проблем, никој тоа не го проблематизираше и не покрена постапка против професорот Иванов, тогашен председател Иванов. Меѓу другото, во советите што ги даваат некои луѓе и експерти и јавни лица до владата, е токму тоа дека може да биде проблем. Ако било проблематично целото тоа што се случуваше со облицијата, тогаш би требало да покренат постапка за одговорност од Иванов. Па јас тоа исто го кажував на времето, дека ако сакаме да покажеме вистинската слика за аболицијата, односно помилувањето, луѓето малку мешат да знаат аболиција и амнестија и помилување. Значи, има формата за поединци помилување, за група врз основа на еден поширок настан амнестија. Тоа исто така еден дел од незаконитоста на случајот, бидејќи Иванов даде де-факто амнестија, што не е областен. Значи, он не може за ваков поголем случај, за поголем број лица, да дава амнестија. Он даде голем број поименични помилувања. И тоа е еден дел од проблемот на незаконитоста. Но аболицијата е дека во фаза, во смисла, луѓето се ослободуваат, уште не се од не одговарале, се ослободуваат од било каков проблем. За разлика од други форми кои што може да ги практикуваат, да се практикуваат или користат во подоцнежна фаза, например, веќе осудени. Тоа се за политичарите не се незначени изори и тие прашања, бидејќи ако ни останува сомнението со кое што има после тешко да ја градат кариерата, дека евентуални кривишни дела против нив не се разјаснети. Ова што прашате вие, проблемот дома изгледаше поголем во давањето на акцентот беше на незаконитоста и политизираноста во давањето на помилувањето. И изгледаше како спас тоа што ги повлече. Меѓутоа, повлекувањето е вистинскиот проблем од аспект на меѓународното право и практиката во Страсбург, бидејќи Страсбург гледа поинако на случајот. За него се додека не е сериозно оспорено давањето на помилувањата, Иванов е легитимен председател и постои предпоставка дека председател на една држава е сериозна институција која што не се зафркава со давање, взимање, амнестија или помилување на луѓето. Во тоа е големата разлика. И проблемот на аспект на меѓународно право е токму земањето, односно поништувањето. Бидејќи се прави подоцна, тоа го нагласуваат Грчкиот Врховен суд, дека помилувањето дошло со закон подоцна и е нов закон на штета на двајцата што бара, за која бара екстрадиција Грујовски, тоа не знам како се каже другиот. А во Лекса го нагласува суштината на проблемот Европскиот суд, дека државна сериозна институција
софте државата генерално. А не може да се игра со судбините на луѓето, им давате неспомилување, утре го зима. Напси направили една анализа и заклучили дека у принцип и за помилување не е предвидено никаде одзимање. И предвидувањето на одзимање го гледаат со големо сомневање, осмислено изигрување на правото, затоа што луѓето имаат некои предходни очекувања. Има пропишани правото, многу е, се базира во функционирањето на правната сигурност. И тоа е сега на кое што алудира судот во овие случаи, дека за овие луѓе немало правна сигурност. А се нагласува и фактот дека според домашниот правен порадок и во ОДЕК сеќа и нас, откако е дано помилувањето по закон за кривична постапка, таа требала да се опре. Мислам дека тоа член 304 од ЗКП. И тоа не е направено, бидејќи се и очекало да бидат повлечени, се правило на тошо. Кога посо време, може би уште тогаш при жалби и други приговори, например приговор против обвинението, на кога се повикувале на Алекса и обвинетите, ако нашите судови собереле храброст, па го опишале правната причина зашто тоа е направено, а убаво и аргументирано, ќе била полесна ситуација. А вака се гледа дека имало проблем на кој што сите се оглушувале и сеја судовите, значи с разбор не му е тоа симпатично, судовите да влезат во таа политичка приказна. За нив во законот пише кога има помилување, постапка да ќе запре, а они не ја запираат и чекаат да биде повлечено. Тоа е нешто што не е многу законито. И затоа велам, за Страсбург да свати зошто ние сте тоа сме ги правили тие мали правни повреди, да речам, и калкулации, треба да свати дека се работило за луѓе кои одговарат за сериозни повреди за човек и права, земени во целина, тоа е ОК. И бидејќи меѓународното право не дозволува, он инсистирајќи на правната сигурност, во поединечни случаи дава предност на правната сигурност. Меѓутоа, не и за тешки повреди на човек и право. Тие тогаш имаат, кај нив, едноставно не се дозволува ни помилување, ни амнестија. Меѓутоа, до сега, во практиката во светот, пред тие судови кои што одлучувале обшта на овој основ, на Страсбург цитира Интерамериканскиот суд за човек и право во случај 2, се цитираат кои тешки повреди, тортура, вонсудски екзекуции, исчезнувања на луѓе, а тие се типични проблеми за Јужна Америка и нивните диктатури во едно временски период, што е практично изминатен постово. И ние треба да покажеме дека проблемот на заробена држава е таков сериозен проблем на човек и права. Ама за тоа треба да се покаже тоталитетот на случаи, извештајете при да ова, она. Сега Страсбург, дури ни овие 10 случаи не се во еден предмет. Тоа е многу чудно и е лошо за нас, за нашата стратегија. Се поделени две групи слични предмети, што е невообичаено. Јас се надевам дека тоа не е некоја ујдурма по кулуарите таму во судот. И тоа ќе ви кажаме сериозен проблем, што таму е човек... Алузијата ви е влијание на Баджанакот, на Јалков, тој треба да се иземе, Илиевски. Па и да се изема, он ќе има влијање. Значи, он е таму судија, е колега на тие суди. Он до сега можел да им се прави многу фин, да им прави ситни услуги, да ги поддржува, без тие да знаат дека пазари со нив. Тоа им е познато на нашите суди, посебно во повисоките инстанции, кај што има затворени сесии од апелација и нагоре, кај што луѓето си имаат нати дајми на предмети. А човечки они, човечки попуштаат, дури да не се свесни на тоа. Руча со нив, ме разбирате? Се кажуваат приватни работи. И кој ќе го прашаат што мислиш за ово, он ќе напие на фаца и доста е. Као да ме доста е да кажа, бе, повреда, тоа се гледат километра. Ме разбирате ли што ви кажам? Да. Но они нема ни да знаат дека ги корумпирам.
Дали може, да има прашање од слушател, дали може Иванов сега да одговара? Па Иванов може и сега да одговара, ама тоа тешко дека може да се очекува, се истина да ви кажам. Во нашиот систем имаше многу, за многу прашања сме ние поделени и никако да, да пробијат вистинските правни аргументи. Секојаш и во правната битка има некоја политичка страна, што да ви кажам. Например, професор Очкарич тврдеше дека неговиот имунитет, како и е сличен со мен на претендиците, и дека опфаќа само привилегии ке притворот, да не може да оди притвор без да, без да тоа одлучи собранието. А не и за материалната страна на одговорността. Има други мислат поинаку. Сложена беше процедурата за политичка одговорност преку Уставниот суд, кој што имаше состав кој што не одговараше условно речено политички. Сам гледате, са самата приказка која ние ги вовлекуваме институциите, ги препознаваме политичка, по политичка боја. Тоа е у суштина катастрофа за еден правен систем. А ние от тоа, от тоа не сме излегле, дури упаднахме во по-голема криза. Лани, која се носеше закон за јавно обвинителство, буквално се подели институциите, при што многу неприродно кривичниот суд се сдружи со обвинителството, нас против Врховниот суд и од нивна страна Министерство за правда. Тоа е... Професоре, бевте најголем застапник специјалното јавно обвинителство да остане како таков систем кој што ќе гони висока корупција, криминал. Па ја искрено да ви кажам, гостема сајо. Бевте силен застапник, поборник за правда, како што личи работата и правдата ќе ја снема околу овие предмети. Тоа беше нема правда, нема мир. Сега ќе испаде нема правда, има мир политички. Што да ви кажам, значи јас и многу други луѓе упаднавме од таа приказна многу искрено и бона фиде, очекувајќи дека вистински може би е доеден на... По она што го доживеавме, мислевме дека она што го направи политичкиот врв на ВМРО во времето на Груевски, дека е дно за правната држава и за човековите права до сега во Македонија и во поновата историја, мислам. И луѓето наистина верува, и ја лично верував, дека тој проблесок ќе донесе правда. Јас имам дадено изјава дента која дознам за специјалното СЈО и ви кажам, мојата прва реакција правничка беше дека тоа не ми се допаѓа. Специјални органи, специјални судови, не. Тоа во принцип не е добро. И тоа во Европа на тоа се гледа многу со недоверба. Тој да под влијание на американците, они имаат тој тип на јавни специјални обвинители за посебни случаи. Меѓутоа, може да мислам дека на светски план за локов број на случаи и овој тип на проблеми е нашето специјално обвинителство беше уникатно и веројатно ќе биде изучувано на генерален план. Но после тоа, и бевме понесени од таа приказна, дека е искрена. Што да ви кажам, јас доживав огромно разочарување која сватив лани дека до кампањата на Стево Пендаровски се поддржуваше СЈО и се јави нова идеја демек толку да се поддржи СЈО да достане трајна институција. Тој и у кампањата и него му беше едно од трите точки. Сега ме чуди он што уста не отвори. Јави тому се прашате го зошто не отвори уста за пропаѓањето на СЈО, а му беше едно од трите точки дека ќе се бори СЈО да обстане и да биде контролор на злоупотребите на политичката власт. И одеднашка преку ноќ, која донесе таа одлука, ние уште не знаеме. Меѓутоа се приклонија и СДСМ, и странските амбасади, одеднашка тие некако не толку активно, поише со ќутење, дека се може да згасне, треба да згасне, и пак со правни проблеми со мускули. Слично како ова со одзимањето на со поништувањето на помилувањата, не беше јасно на нас, правниците,
дека од прв момент кога спочна да се збори за помилување, дека ќе се соочиме со Страсбург. Не е тоа длани, тоа е од првиот момент, а, тој факт. Можно ли, ја не верувам много во теории на заговор, можно ли ова намерно да грешиле, рековте веќе што требало да се направи, не било правено и од обвинителите, и од судиите, за на крај сето тоа да изгледа шашево и да падне, завршија проектите, имаме преспански договор, имаме бугарски договор, имаме НАТО, здравје да ќе имаме Европска унија, па и странците малку да мижат, да замижат, да минуваат. Па може тоа да било дел од математиката кога се одземени помилувањата. Тоа дека ќе ги земеме, ама после Страсбург ќе ги добиеме. Тоа веројатно е, би рекол, многу веројатно е дел од пресметките, од стратегијата во моментот кога е повлечена. Кои какви пад математики тука правила на подолг или пократок рок, не знам. Но едно е сигурно, обичниот човек, ја се броам меѓу нив, и неговата сушт смисла за правда, ич не се поклопува со наа на политичарите. Они се први во ветувањето на правда, а први ќе ја продадат, а која ќе им биде тоа практично корисно. Така што, за тоа јас инсистирам, политичарите треба да се трмнат од правниот систем. Нема што да носат они реформи, закони, ќе го остават тоа на академската јавност, самите професионалци во институциите, а тие се трета власт. Нема што да се пазарат партиите за решенија, вклучувајќи и процесни решенија, кои што со сила беа внесени во Закон за обвинителство, меѓу себе, а на сметка на некои правни принципи. Дури и на една обшта правна култура. Значи, беше непристојно процесни прашања да бидат решени во закон, кој што уредува организација на една од страните во постапката. Тоа не е нормално едноставно. Колку сака нека се фали бившата министерка дека е тоа прогрес, тоа е, е да речам, едно фијаско за правото, правниот систем и министерството што го водиш. Така што ние сме дојдени до преиспитување да некако да ги убедиме политичарите да ги трнат рацете од правдата. Тоа нема да биде уопште лесна задача. Они си имаат земена тоа како нивно стекнато право, кој ќе да на власт да си играат малко за правниот систем. Е, малку беше контрадикторно, да завршиме со ова. Од една страна во извештајот бараат заплеја на пари да проработи бројчаникот, од друга страна суд во Страсбург, кој што е нели делот европскиот систем, го прави ова што го прави сега со аболицијата. Баш со тие дела со кои што треба да се враќат пари да проработи бречаникот. А сега, ете, препораките што ги дава Европска унија се повеќе со нагласок на политички ефекти, бреколк некој дел, во еден дел криминална политика, без да се става некој поголем нагласок, како што тоа го прави судот во Страсбург, кој што не се бави со криминална политика, он трга од тоа дека во правото правдата може да се постигне само на определен начин и не по секоја цена. Таа е една постојана правна битка, која што на светски план има свои ниски и високи точки, меѓутоа преовладува сваќањето дека процесната правда и начинот на кој што ние ги судиме обвинетите, да наречам криминалците, е огледало на нашата цивилизација и дека ние тоа не можеме да го правиме со мускули. У крајна линија тоа би значило исто како да ги цепаме одма на улица и уопште да не ги судиме тогаш. Значи, они имаат право со почитување на сите правни гаранции, чувајќи и по-широки принципи на правичност, правна сигурност и слично, да се дојде до правдата. Ние сме спремни, како цивилизирано обштество, некои криминалци да ги пуштиме, ако не можеме да ги осудиме во правична постапка. И тоа е главната грижа на Страсбург, односно судот за човекови права. Европската комисија има малку веом поинаква призма, она
повеќе го фура овој дел, што го викат криминалците crime control. Та е вечна битка меѓу crime control моделот, што бара повеќе ефикасност на гонењето на криминалот, и оно што американците викат due process или fair trial, што е човек кој право кривишна постапка, што вика чекај, не по секоја цена, само ако е тоа во правишна постапка, то почитување на гаранции, бидејќи ние не сме исти со криминалците. Ние ги почитуваме правата на сите, па и на криминалците. И ако можеме да докажеме во една пристојна постапка дека се криминалци добро, а не со тортура, не со, правни финти, не со, сила продолжување на роковите. Ние буткавме овде работи со сила, помилувањето со сила. Рокот што беше неспорен, да не се лажеме дека беше договорено, и Заев призна, и Иван Хојте призна, дека им даваме специални алатки, ама и тоа, е сериозен потрес за правниот систем и политички, им дадовме рок на СЈО. И они беа и самите свесни за рокот. По две години некој ги подбусна, море шибај со нови обвинения, ајде на мускули. После видат тонат, ајде ким ги земеме пак на мускули од притвор со писма што не ги покажа. Ајде нека го покажат писмото на Катица да го видиме. Дали е пишувано со два различни, на два различни методи. Не знам, две верзии се, пола на машина, пола ракопис, или пола печатни, пола ракопис. Ама имало проблем тоа самите од СЈО го кажа. Го кажа републичкото винител, ниеднаш не го покажа писмото. Не можете така да градите доверба. Не можете со свесно кршење на правото. Тоа не го разбират луѓето. Тури некои правни аналитичари ми беше до тогаш симпатичен на Петар Русовски, во еден момент кога се дискутираше ова како се земени предметите, бика ако не постои правен начин, ќе се најде друг начин. Не може така, не може. Нема друг начин. Или го правиме како што треба, или никако. Да. Јас ви благодарам. Тоа е. Тоа е приказната, и тоа е приказната на Страсбург. Што многу луѓе не ја сваќаат, они мислат дека ова игран филм и се знаеме кој е добар, кој е лош, па ќе му попуштаме на лошиот. Ме разбирате, тоа е трти хари приказката. Ние, ако гледате трти хари, кога знаете дека лошиот е многу лош, ќе се сложите и, да му пука во колено, што му го направи Клинт Иствуд во филмот. Да, му, ме разбирате. У тие шпагети... Така, дека знаат кој е добар, кој е лош, и методите не ги интересираат понекогаш. Да, му тие шпагети вестерн имаше и грди имаше таму, така? Ово е трти хари, а добар грд лош е друго. Да. Трти хари е типичен филм. За оваа приказна во казненото право, дека има начин на кој што ние можеме да стигнеме до правдата. Не е било кој, не можеме да ги пукаме у колено. Благодарам, професор Гордан Каледжиев. Реклами, па се враќаме. Стадион. Емисија за вашата вистина.